Женската ракометна репрезентација на Македонија против Полска ќе се соочи во баражот за пласман на Светското првенство 2025 година, што ќе се игра во Германија и Холандија. Македонија доби незгоден ривал кој ќе мора да го совладаме ако сакаме да земеме учество на Светското првенство. Првиот натпревар нашата репрезентација го игра во гости на 9 или 10 април, додека пак реваншот ќе биде на 12 или 13 април 2025 година во Македонија. Македонската репрезентација три пати се има соочено со Полска, а на трите средби ракометарките на Полска беа подобри од Македонија. Првото соочување беше на 12 декември 2006 година, а тогаш Полска беше подобра со 35-33. Второто соочување беше една година подоцна, кога Полска пак беше подобра од Македонија со 31-33, а последен пат двете репрезентации се соочија на 26 ноември 2017 година, кога Полска со 25-32 ја доби Македонија. Европското првенство во Германија и Холандија се игра од 27 ноември до 14 декември 2025 година. Женската репрезентација на Македонија на Светско првенство последен пат настапи во 2007 година на Светското првенство во Франција.